Содавањето на поддршка на коалицијата за подобра Македонија, предводено од ВМРО ДПМН, подем дава поддршка за отварање на нови 64.000 работни места во приватниот сектор преку напредување на условите за водење на бизнис за домашните и за странските инвеститори. Поддршка да дадеме на малите и на средните предпријатија со натамошно намалување на административните процедури и олеснување до пристапот до кредити. Да гласаме за продолжување на поддршката за развојот на туризмот, да гласаме за зголемување и натамошно на платите, на пензиите, на социјалната помош и за високите субвенции за земјоделците.